Дојде крајот на 17 годишното бегање од правдата на Алија Реджаи, кој е осуден на 12 години затвор поради производство и продавање на наркотици, дело што го направил во 2004 година. За сега 63 годишникот била издадена и меѓународна потерница, а според информациите, Реджаи бил уапсен откако МВР добила дојава дека ќе оди на погреб во близина на село Љуботен. Полициската заседа била организирана кај Скопско Радишани, бидејќи било проценето дека тоа е најбезбедната локација во случај полициските службеници да најдат на отпор. После успешната акција на Министерството за внатрешни работи, завршено е 17-годишното бегство на Алија Реджаи, кој е приведен без давање на отпор. Портпаролот на Министерството за внатрешни работи Тони Ангеловски вели дека Реджаи е веќе предаден во затворот во Идризово. Кај Клучка Радишани, полициски службеници го приведоа 63-годишен маш кој го бараше Министерството за внатрешни работи повеќе од 17 години. Лицето се бараше за одлежување на казна затвор во трајање од 12 години во врска со трговија со наркотици. Лицето е приведено во полициска станица и потоа транспортирано до надлежната казна поправно установа. Дали бегството на Реджаи ќе дополни затворската казна ќе биде одлучено од страна на надлежните? Каде се криел минатите 17 години и како успеал да остане незабележан од никого, останува мистерија.